Добро вечер, вести на канал 5. СДСМ е силна партија и во победи и во порази. И јасно и гласно порачуваме на политичките противници и на оние што се уидисале со нив. Немојте ни да помислите дека ќе се откажеме. Ја прифативме и казната од граѓаните на првиот круг од председателските избори, но не ги прифаќаме критиките од Мицкоски. Порача вечерва од Кочани лидерот на СДСМ Димитар Ковачевски. Тоа што нема да прифатам се критиките од ВМРО ДПМН и од Христијан Мицковски, ученикот на Никола Груевски. Тоа што Мицковски и неговата кандидатка за председател Силјановска се обидуваат повторно да ја саботираат иднината на државата, значи дека ништо во ВМРО се нема променето во изминатиот период, ниту пак научиле од своите грешки. Тоа е она исто ВМРО што изгради Бел дворец во центарот на Скопје и од таму владеја како кралеви без чувство за одговорност пред било кого за било што, освен пред самите себе. ВМРО ДПМН поплатне во беа на средби со граѓани во Шуто, Ризари, Сопиште и во Карпош. Повикуваат на масовност на изборите. Мицкоски денеска при посетата на Бутел оцени дека е уверен во цензусот за вториот круг од председателските избори и победата на нивната кандидатка, а дека тој ќе ја прави идната влада. Тој изјави дека дуи на терен прават огромен притисок за да ја купат волјата на граѓаните, мислејќи, како што кажа, дека ВМРО ДПМН ќе биде пред свршен чин да седне да разговара со нив. Па дуи континуирано се измислува правила, исплашени се, свесни се дека голем е криминалот кој што го имаат направено. Можам да ви кажам и неколку примери кои што се случуваа во градови како Виница, Кочани, Делчево, Берово, каде што владени функционери во придружба на полициски службеници кои што се идентификуваат таму со како полицајци има обиди да подкупуваат и тоа во верски објекти. Партиите од албанскиот кампус нема јавно да ги повикаат граѓаните кого од двајцата председателски кандидати да поддржат. Од вреди очекуваат поголема масовност на 8 мај и за нив бойкотот не е опција. Ние ќе ги повикаме сите граѓани да учествуваат во избирачкиот процес и да одлучуваат според своите вреднувања, своите приоритети. Верувам дека сите граѓани ќе можат да ги препознават помеѓу кандидатите своите приоритети. Јавно го прашуваме Али Ахмети. Дали е вистина дека им наредивте на општинските организации да организираат бойкот на вториот круг од председателските избори, иако се сретавте со Стево Пендаровски и му ветивте подршка? Волја на народот е да има промени и ќе има, значи, влада не со 61, туку ќе има над 70 пратеници. На денот на слободата на медиумите 3 мај, американската амбасаторка во земјава Анджела Агелер порачува дека медиумите имаат клучна улога, особено сега во изборниот процес. Денеска е светски ден на слободата на медиумите, а изборите ја истакнуваат клучната улога што медиумите треба и мора да ја играат во текот на процесот. Слободен и жив печат кој ги испитува фактите, соопштува идеи и предлози до јавноста и ги притиска официјалните лица да ја објаснат својата позиција за прашања кои се важни за животите на граѓаните и за одредување на текот на државата, потенцира амбасадорката Агелер во објава на платформата X. Православните христијани го одбележуваат денеска Велики петок, најтажниот ден во годината. Голем број верници денеска ги посетија верските храмови. Во црквата Света Петка, утринава литургија одржа поглаварот на МПЦ. По прочитаните евангелија во црквата се стави символот на светиот гроб, прво под него поминаа свештениците, а со благослов и верниците. Ги завршуваме вестите, гледајте во продолжение изборната хроника. Пријатно.